Јас сум обвинител и не ви го разбирам редот, меѓутоа го сослушав внимателно претставникот на владата и слушнав дека се побарани реплики на кои вие, претседателе, ќе им дозволите да има реплики. По мојата логика, секоја реплика и контрареплика ќе биде дел од експозето на владата, дел од експозето на она што мене ме напаѓа. Па јас би сакал или да ги слушнам репликите и контрарепликите, па да можам Затоа ви укажав да бирате дали ќе зборите без да ги слушате репликите или ќе ги слушате репликите па да зборите. Тоа е вашиот избор. Затоа што по мојата логика, секоја реплика и контрареплика ќе биде дел од експозето на претставникот на владата против мене, јас сакам да ги слушнам репликите на претставникот, на говорот на претставникот на владата и неговите евентуални контрареплики, па потоа да го дадам своето експозе. Во ред. Значи, барање на јавниот обвинител е да си го каже својот збор после репликите. Ние го испочитуваме тоа барање.